Зајакнување на сообраќајните контроли во Скопје, но и во другите градови во земјава, со цел да се намали бројот на сообраќајните прекршоци, најави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, посочувајќи оти викендов зајакнатата контрола била спроведена во главниот град, а податоците за направените прекршоци ги означи како алармантни. Во текот на изминатите два дена биле спроведени сообраќајни контроли во Скопје, во кои биле извршени проверки на 2335 возила и возачи. Поразителен е фактот што кај 480 возачи констатирано е присуство на алкохол во крвта и тие се исклучени од сообраќај. Викендов во Скопје евидентирани се 454 други сообраќајни прекршоци и за нив се издадени соодветни санкции. Министерот Спасовски информира дека потребно е да се подигне сообраќајната култура на граѓаните во земјава, а за тоа е потребна и зајакната соработка меѓу нив и полицијата. МВР од своите сопствени буџетски средства набавило нови 80 дрегери за тестирање на присуство на алкохол по цена од 55.000 денари без ДДВ, 30 радари за контрола на брзината на возење по цена од 340.000 денари, како и 30 фотоапарати со надворешен блиц и дополнителна опрема за потребите на сообраќајните увидни екипи по цена од 59.355 денари.